11. октомври е голем символ и силен подсетник за македонската државност. 11. октомври не задолжи сите нас да продолжиме повистинскиот пат, да не се откажуваме од македонската историја, нашите национални вредности, од собствениот идентитет и јазик, но во исто време со силен интензитет да продолжиме да се бориме за подобар живот на нашите граѓани и силен развој и напредок на државата. Ова е една од пораките на градоначалникот Максим Димитриевски, упатени од вчерашната централна манифестација за одбележување на Денот на Народното Востание, што се одржа на спомен Костурницата во Куманово. На овој ден пред 81 година почна Македонската револуција и отпорот против германскиот, бугарскиот, италијанскиот фашистички окупатор, подпомогнат од домашните колаборационисти, балистите и четниците. Денес одаваме големо признание на Карпош, Шабани, Менков, Нацева и останатите борци кои со својата храброст, достоинство и собствена жртва ни го трасираа патот кон самостојна држава, но и ни покажаа како се сака, цени и бори за собствената држава. Денес одаваме почит на сите учесници во НОП кои ни покажаа како треба да ја чуваме, вреднуваме и како треба да ја уважуваме нашата Македонија. Македонија е се што имаме, сите ние доаѓаме и заминуваме, но Македонија останува. Но од оваа генерација на политичари зависи каква Македонија ќе имаме, со какво уредување и на каков пат ќе оставиме на идните поколенија. Денес сме сведоци во лулката на демократијата, во Европскиот парламент за обид и силна негација на постоење на македонскиот јазик, за подкупување на македонската историја и систематска бугаризација на македонскиот народ. Оваа генерација на политичари треба да го трасира европскиот пат. На тој пат ќе бидеме соочени со многу стапици, премрежја, сопки и ниски удари. Но ние треба да донесеме одлуки. Тие одлуки не смеат да бидат на штета на државните и на националните интереси. Постоиме благодарение на 11. октомвриското победничко востание јасном, да бидеме и денес на вистинската страна, на предокот. Тоа што го правиме ние денес одредува каде ќе бидат нашите деца и нашата држава утре, порача од Куманово председателот на владата Димитар Ковачевски. За нас натре, дома, е најважно и необходно да продолжиме со следните забржани чекори во евроинтеграциите. Да се избере да се продолжи со евроинтеграциите до полноправно членство во Европската Унија. Денес, значи повторно, да се биде на вистинската страна. Овој избор е пред генерациите на денешнината и на ова прогресивно политичко раководство во државата. Владата и јас како премиер сме подготвени да предводиме на патот кон целосно зачленување во Европската Унија, со целосна, цврста и трајна заштита на националните и државните интереси. Во исто време, повикувам на максимална посветеност во решавањето на овој наш генерацијски предизвик, со одговорно однесување од страна на сите пратеници во парламентот и на сите политички и обштествени чинители во државата. Ќе повторам дека нема лесен пат до вредна цел. Историјата бележи дека за остварувањето на секој идеал е потребна цврста одлучност, напор и верба. Низ нашата историја до денес донесени се тешки одлуки кои барале различни жртви. За време на Втората светска војна тоа биле човечките жртви. Денес, кога го имаме диалогот како средство за доаѓање до помирувачко решение, никој нема право да ги погази делата на борците, нивната жртва и нивната верба, дека еден светон ден, многу скоро, нашите нови генерации ќе живеат во својата родна Македонија, која што ќе биде напредна земја членка на Европската Унија. Сите досегашни, а особено идни одлуки на нашата држава и на Европската Унија, ќе покажат и докажат дека нашиот македонски јазик е признат и потврден, нашиот национален идентитет е признат и прифатен, а нашата држава е рамноправна со сите европски држави.
Може да има многу скептици, политиканти, калкуланти и слични на нив. Имало такви во минатото. Има и сега, ќе има и во иднина. Но ве уверувам дека тие не се на вистинската страна. Сите тие се на погрешната страна. Централната манифестација за одбележување на 11. октомври започна со положување цвеќе пред спомен Костурницата од страна на владина делегација, предводена од премиерот Димитар Ковачевски, представници од Собранието, Кабинетот на председателот на државата, Министерството за одбрана, Општина Куманово, Сојузот на борци, Дипломатскиот кор.